Само со отворање работни места за лектори во јавните институции и со доделување стипендии за студентите може да се поттикне интересот кај младите за изучување на македонскиот јазик, предупредуваат универзитетските професори. Академската заедница алармира дека сѐ помалку млади се запишуваат на студиите по македонски јазик, главно поради недостигот на можности за вработување по дипломирањето. Само треба уште да се реализира потребата што стои во Законот за употреба на македонскиот јазик за вработување лектори во сите установи. Со самото вработување на лекторите, сите невработени дипломирани наставници по македонски јазик, а имаат положено лекторски испит, ќе можат соодветно да се вработат и соодветно да работат. Тоа е стимул за младите, поттик за младите, навистина да дојдат и да студираат на македонски јазик. Иако интересот во земјава опаѓа, македонскиот јазик буди внимание надвор од границите. Лингвистот професор Маќеј Кавка од Универзитетот во Карков, Полска, вели дека неговите студенти со ентузијазам го учат и зборуваат македонскиот јазик. Во Краков има интерес, јас имам познати студенти, се контактирам со лекторката и има студенти кои сакаат да учат македонски, сакаат да зборуваат македонски, сакаат да доаѓаат во Македонија, посебно за летната школа во Охрид, и тие се контактираат. Само треба, од мојата гледна точка, мислам, повеќе би требало да има интерес од Македонија, да се развива македонистика во Полска. Македонистите велат дека македонскиот јазик е институционално заштитен, но неговата вистинска сила зависи од свеста и совеста на секој поединец. Што се однесува воопшто до вработувањето на лекторите, значи ние како научен кадар кој што работи овдека во Институтот за македонски јазик, секогаш даваме поддршка. Значи, ако, нели, со наша, да речеме, поддршка во однос на знаењето, на книги, на публикации, сето она што им се потребни на лекторите. Институтот за македонски јазик, кој е основан пред 72 години, има за цел изучување, развивање, негување и унапредување на македонскиот јазик како клучен дел од културното и националното наследство на Македонија. Деновиве е домаќин на 10-тата меѓународна научна конференција, која обедини над 80 македонисти од Балканот, Европа и Америка.